Променливото време, маглата и загадениот воздух имаат големо влијание врз здравјето на граѓаните. Особено страдаат хронично болните, кои имаат проблеми со респираторниот систем. Лекарите препорачуваат да се избегнува излегување од дома, освен кога тоа е неопходно, и да се применува соодветната терапија. Треба да се избегнува излегување во периодот кога е најповеќе загаденост. За среќа, денеска средствата за јавно информирање, еве, вие давате често информации колку е загаденост на тие PM10 частички, значи, дали е над дозволеното 50 микрограми на метар кубен, се мери, нели, тоа, и кога ќе видиме дека е зголемено тоа ниво, да се избегнува непотребно излегување надвор. Ако мора да се излегува, тогаш барем да се користат обични маски, затоа што и тие можат да допринесат да не се внесуваат овие штетни честички. Повеќе од 200 дена во годината загаденоста на воздухот во Тетово е над дозволените граници. PM10 честичките се најмногу застапени и се главни елементи на аерозагадувањето. Овие честички тешко се филтрираат и преку белите дробови влегуваат во сите органи и крвотокот. Дождливото и ветровито време утрово придонесоа за намалување на аерозагаденоста. Ова предпладне, станицата за мерење на квалитетот на воздухот покажа 15 микрограми на метар кубен PM10 честички во воздухот во Тетово, бројка која е во граници на нормалата.